Amandamentet në ligjin për marrëdhëniet e punës të propozuara nga një grup deputetësh në pushtet parashikojnë uljen e pragut të përfaqësimit për sindikatat nga 10% në 5% për antarësimin e Këshillin Ekonomik dhe Social. Kjo hapi një front të ri midis LSM dhe qeverisë. Sindikata beson se ndryshimet janë kundër tyre dhe jo për një përfaqësim më të fortë të punëtorëve. ССМ смета дека последните измени на Законот за работните односи без социјален диалог, по скратена постапка со намалување на репрезентативноста од 10 на 5% само за да се удоволни на еден синдикат кој патем смета дека минималната плата на работниците им е доволна и небо разголемување на останатите плати е потек кој треба да ги загрижи работниците. Па да бидеме реални, ние не го сметаме синдикатот дека иде контра интересите на владата и ова не е удар према ССМ, туку ова е начин да се даде можност сите синдикати да бидат седнати на таа маса и заеднички преку унифицирано дејствување да ги бранат интересите на работниците. LSM pohon se ndryshimet vinë në një kohë kur vetëm ata kanë marrë konfirmim për përfaqësim prej 10%, gjë që ngre më tej dyshime rreth qëllimeve të autoriteteve. Këshilli Ekonomik dhe Social, thonë ata, nuk ka funksionuar prej muajsh dhe tani po fiton lojtar të rinj sipas pëlqimit të qeverisë. Владата и работодавачите добиваат уштеден сојузник на нивна страна наместо на страна на работниците. ССМ ќе биде принуден наместо како досега да се бори против ставовите на владата и против ставовите на работодавачите, а во интерес на работниците, да се бори и против уштеден синдикат кој се бори исто така против работниците. Nga VMRO DPMN me interpretim të ndryshëm të situatës, thonë se masa është dakurduar në LSM me konsensus. Qëllimi është demokratizim të përfaqësimit. Важно е да се укаже дека ова е барање и од Европската и Светската конфедерација на синдикални организации, но и од друга страна заради тоа што сметавме дека на ваков начин ќе се демократизира синдикалното представување. Што значи тоа? Тоа значи дека повеќе синдикати ќе имаат право на глас на економско-социјалниот совет и на таков начин ќе може многу посуштински и посилно да ги бранат своите барања и пред работодавачите, но и пред владата. Edhe pse u hap dilema nëse bëhet fjalë për përllogariqjen e re me LSM për shkak të kritikave të tyre ndaj pushtetit, nga VMRO DPMN mohojnë motive politike, duke insistuar se hapi I tillë hap derën për përfaqësim më të gjerë. А тука не се работи воопшто за контрола врз синдикатите, и повторно ќе кажам, не е политичко пресметување, туку е нешто кое што прво тие дале согласност на тоа да се случи, а второ вие ако добро го изанализирате овој дел од функционирањето на економско-социјалниот совет, ќе видите дека ваков начин практично им се дава многу повеќе можност на работниците да ги представуваат своите барања. Nga LSM porositin se nuk është rastësisht ajo që pikërisht tani për këtë ligj u gjetën në tryes në LSM të ndryshojnë rregullat e lojës.